Над 40 стопанственици од Македонска Каменица и пошироко денеска се запознаа со програмите и активностите на организацијата Македонија 2025. Непосредно бизнисмените ги воочија можностите како најлесно да се поврзат со таканаречените истородни компании од други делови од Балканот и пошироко. Како општина го поддржуваме силно и овој настан, но и дејноста и дејствувањето на Македонија 25 и ги повикуваме компаниите и од источниот дел, особено од општина Македонска Каменица, да се вмрежат заради сопствен развој. Запознавајќи се со можностите за меѓусебна непосредна комуникација како средство за развој на бизнисот во одделни стопански гранки, од невладината организација Македонија 2025 им предочија на стопанствениците повеќе бизнис програми за развој на стопанството како на локално ниво во Македонска Каменица, така и на ниво на регион. Мислиме дека има многу големи можности во овој регион за развој и ќе бидеме тука да ги следиме овие компании, односно да се обидеме да им помогнеме со нивните понатамошни активности, посебно во делот на извоз на нивните продукти, наоѓање на клиенти на меѓународно ниво. Присутните бизнисмени, но и останатите од овој дел на Македонија беа поканети на најголемиот економски собир во земјава. Самитот Македонија 2025, што ќе се одржи во Скопје од 7 до 10 ноември годинава, а во организација на невладината организација Македонија 2025.